Во Основното училиште Раде Кратовче во Кочани, Црвениот крст на општина Кочани во рамките на промоцијата на хуманите вредности беа обучени 30 младинци, членови на Црвениот крст на општина Кочани, како дел од годинешниот циклус за промоција на хуманите вредности и принципите на Црвениот крст, амблемот, конвенциите и компонентите на движењето. Се одржува обука, три работилници во кои се обучуваат над 1200 младинци на цела територија на Македонија. Денеска во Основното училиште Раде Кратовче се одржува обука, првата обука од преостанатите три, во која треба учениците кои ќе присуствуваат на самата обука ќе се запознаат повеќе со историјатот на Црвениот крст, активностите кои ги спроведува и слично. Наредната обука ќе биде исто, би требало да биде овде, која ќе држи, значи, ПХВ инструктор, а третата обука ја држи обучен ПХВ дисеминатор. ПХВ програмата оваа година ќе се реализира од јануари до јуни и истата е поддржана од страна на Норвешката амбасада во Србија, Црвениот крст на Република Македонија и Општинската организација на Црвен крст Кочани. Минатата година во рамките на проектот Промоција на хуманите вредности беа изработени 210 мали проекти преку кои им беше помогнато на 4055.